Карбинската општина го обновува возниот парк на јавното претпријатие Плачковица. Денеска е добиено возило за полесно и поефективно реализирање на катадневните комунални активности. Средствата во износ од 1,3 милиони денари добиени се од Бирото за рамномерен рурален развој. За овие милион и 300 денари денес добивме трактор 45 коњи од марката Џон Дир, 4-тонска приколица и метар и 30 мулчер кој што ќе го користиме за летно одржување на локални патишта и улици во општина Карбинци. По подолго време, ново возило за карбинските комуналци. Со новата машина јавното претпријатие добива во сигурност, во намалување на трошковите, на ефикасно собирање, транспорт и депонирање на сметот во општина Карбинци. Со ова возило, но и со претходно набавените современи машини, јавното претпријатие Плачковица во соработка со локалната самоуправа исклучително ги намалуваат постојните проблеми со кои се судираат при извршување на секојдневните обврски.